Општина Кочани и Здружението на бизнис жени од Скопје во хотелот Национал организираа промоција на стопанската зона Кукузовац и општина Синj. Активноста е дел од проектот за женско претприемништво, што вклучува отворање можности за создавање нови работни места и директни бизнис средби. Здружението на бизнис жени од Скопје, како иницијатор на настанот, е едно од 120-те вмрежени здруженија од тој тип на ниво на Европа. Она зошто сме денеска дојдени е фактички форум и запознавање и пред се поврзување на регионот. Значи, регионот од 11 држави го поврзуваме преку една платформа за економско јакнење на жените. Во моментов ни се гости од стопанската зона Кукузовац, тоа е општина Синj во Хрватска. Тука се дојдени градоначалничката на општина Синj, директорката на стопанската зона Кукузовац, како и директорката на Центарот за претприемништво од Синj, така и директорката на GTF од Хрватска. Она што го претставуваат сега се можностите за нашите компании да можат да вложуваат, инвестираат и одат чекор напред кон приближување кон Европската унија, затоа што имаат поволни услови кои што ги нудат за нашите претприемачи. Овде можеме да слушнеме за слободни зони, за женско претприемништво, за бизнисот, стратегиите и сѐ она што се случува во Хрватска и што треба да ни претставува репер и да биде еден показател за да го повлече нашето женско претприемништво нанапред, за да може, еве, Кочани и Македонија да црпи од изворите, од програмата и фазите кои што се однесуваат на женското претприемништво, сѐ со една единствена цел. Женското претприемништво да оди напред, да се отвараат поголем број работни места, се разбира, со тоа да се намалува невработеноста и да се намалува сиромаштијата во Република Македонија. Vrlo je važno, znači, strateški što Многу е важно што стратешки Македонија е пред влез во Европската унија. Хрватска е веќе влезена, па со тој чекор понапред можеме да споделиме некакви искуства. Конкретно се работи за идејата луѓето од бизнис секторот да се поврзат. Иако Хрватска е веќе дел од унијата, постои можност бизнисмените од Кочани кои зачувале дел од индустријата или развиле нова да дојдат до нови пазари, а и спротивно. Овде се жени на клучни позиции и не е случајно што тие се дојдени, затоа што имаме голема програма за поддршка на жените. Се надеваме дека ќе дојдеме до конкретна деловна и меѓуопштинска соработка. Prvi put ovdje gradimo Прв пат сум овде и среќна сум што отпочнуваме нова историја. Претпоставувам дека наскоро ќе влезете во Европската унија и би било добро да пронајдеме заеднички интереси, да подготвиме заеднички активности и мислам дека ова е почеток на едно успешно пријателство помеѓу Кочани и Синj. На промоцијата беа представени можностите за инвестирање во Синj и главните достигнувања на општината во поглед на женското претприемништво и воопшто развојот на стопанството.